Я вообще-то универсальный художник, потому Можем да кажам дека сум универзален уметник, бидејќи работам и зидното сликарство, имам објекти изработено, работам со мозаик, со други видови од зидното сликарство, а исто така работам и во класична уметност со платно, односно класично сликарство. Наставната програма е обширна, опфаќа многу голем број предмети и се надеваме дека и после кога ќе завршат академијата, студенти ќе имат можност да се покажат како уметници. На работа викладача художњев во факултет, вона индивидуална. Ликовната академија предвидува по својата суштина различните афинитети кај секој од студенти. Иако имат една обшта задача, секој од нив прави индивидуални грешки или работи во некоја своја си индивидуална насока. А моја задача како професор да ги насочам, да ги усмерам и да ги развивам токму тие индивидуални афинитети и способности на секој од студентите.